Денес, во името на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, полагаме свежо цвеќе и се поклонуваме пред споменикот на паднатите борци. Нашите херои, кои во историјата на Македонија, херојски се жртвувале за она најдрагоценото – слободата. Сегашните идните генерации да го паметат и да го чествуваат 4. ноември како најзначаен датум на битола и да не забораваат дека некој во минатото се заложил и херојски се жртвувал за слободата и самостојноста на Македонија. Очигледно е дека борбата се уште трае. Борба за слобода и демократија, борба за еднакост и солидарност, борба за подобар и попристоен живот на граѓаните. Борбата продолжува. Нека ни е честит и вековит денешниот празник, 4. ноември, денот на ослободувањето на битола.